Сум Виктор Баджуков, инаку сум професор по физичко воспитување. Мојата животна определба во однос на работата професионална е дефинитивно спортот и рекреацијата. Меѓутоа можам да кажам дека од својата најрана младост, значи уште кога сум бил детенце, сум почнал да тренирам, односно растев на спортските терени објекти. Поминувајќи ги сите тие тренажни процеси во однос на систем на тренирање и систем на надпреварување, така да од пионер, младинец па до сениорски настапи во спортските екипи. Со завршувањето на факултетот за физичка култура почнав да работам професионално како професионален тренер. Непосредно сум бил цело време со спортистите. Можам да кажам дека, за жал, спортот носи и неубави моменти, се работи за некакви спортски повреди, посебно повреди на локомоторниот систем или коскено-мускулниот систем. Меѓутоа, тоа е составен дел на спортот и од ова нема бегање. Меѓутоа, работава е во следното. Добро е да се има човек кој што може да ни помогне во решавање на таквите спортски проблеми. Ние за наша среќа, во нашиот град го имаме Ице Прематаров, кој што навистина, лично сметам дека човекот е од непроценлива вредност во однос на решавање на нашите спортски проблеми. Јас имам огромно искуство во однос на тоа колку сум соработувал со Ице, сум носел дечиња на одредени решавање на одредени проблеми кај него. Лично сум бил кај него за лични мои проблеми, можам да ви кажам искуство. Лично мое, сум бил 2 пати кај него, сум имал проблем со клучната коска или клавикула, решавањето на тој проблем беше со еден краток зафат од неполна минута, проблемот беше решен, јас болките престанав да ги чувствувам во рамото, така да почнав, односно веќе почнав да работам без болки во рамото. Меѓутоа, посериозен проблем кој што јас го имав во однос на спортска повреда беше болка во левото колено. Најпрви сметав дека имам одредено поместување на пателата, односно на плочката на коленото, меѓутоа се испостави сосем друг проблем. За моја среќа отидов кај Ице и проблемот го решивме многу брзо, за 1 до 2 минути. Се констатира дека проблемот бил во всукување на вкрстените лигаменти на коленото, така да со зафатот 1 до 2 минути јас почувствував подобрување во коленото, така да за некои 48 сати болката сосема престана и јас почнав да си ги обавувам моите работни задачи без чувство на болка во коленото. Можам да кажам дека Ице е прекрасен